Да ти раскажам, мали, 84-та година. Еј, знаеш кај беше 84-та година? 84-та, Ваце, одиме ја и Љупчо на риба. На Вардар. Река мирна, како чаша. Јас со шапка од јена, а Љупчо земал пелино сношти. Бе, оној Љупчо што мислеше дека рибите му се смеат. Ќе фатевме риба, ќе фатевме, ама Љупчо почна да збори со мамецот. Му вика: „Ајде, додика чичо Љупчо, ќе те прави паштета.“ Ја го гледам вака и му викам: „Абе, Љупчо, абе, ти не си за риболов, бе, сине. Абе, ти си за на психијатар, бе.“ И додека он им пее на рибите, ја излези Ѓурѓо. Мене ми влече стапот. Не ја видов Ѓурѓа, него мене ми влече стапот. И ја да ти кажам сега, дали беше риба, дали беше гума од Опел, не знам. Ама ми влечеше. И јас се лизнав, оп, на газ у Вардар. И место Љупче да ми помогне, ми вика: „Еве ти, Миле, воден камуфлаж. Рибите да те сакаат.“ Абе, Љупчо, бе. Од тогаш ништо не фатив, да ти кажам право. Ни риба фатив, додуша, таа година заушки фатив. Ама, од тогаш ништо не ми одеше, ни женска убава фатив, ни риба фатив, бате. Абе, ништо, бе. Затоа, мали, затоа, мали, немој со Љупчо на риба да одиш.